Вардар се излее и ја поплави на селбата Речани. Под вода се раноградинарските производи на земјоделците. Надојдената вода навлези и во домовите на жителите. Голема штета. Која е штета голема? Не можеме да кажеме колкава ќе биде штетата, али тоа е. Која е поплавена? Како? Колка е површина? Имам поплавено 6000 метри квадратни по пластеници под фолија. Нема некој сега поголеми штети како предходната поплава, ама оттош последиците се осеќате ве и сега. Куќите во влага, не се живее. Пет члена семејство, сите сме оболени. Земјоделците велат дека штетите се огромни, а причина за тоа е наглото пуштање на водата од браната. Што знаеме дека 24 часа дека не врнеше, отпосле, значи, браните се пуштени, тоа 100%. Инаку требале да кажат на време да се евакуираме. Водостојот на Вардар е намален. Од Дирекцијата за заштита и спасување сметаат дека опасноста поминала, но сепак апелираат граѓаните на време да ги заштитат нивите и домовите. Нивото на Вардар се повлекува. Состојбата се подобрува, но се уште е критично и граѓаните треба да бидат во приправност. Ова е ставот на надлежните од подрачната служба на Дирекцијата за заштита и спасување. Нивни екипи и денеска нон-стоп се на терен, ги контролираат мерните точки и коти на реките во околината на Велес. Иако бранот помина, сепак опасноста постои. Од Дирекцијата апелираат до собствениците на сточните фарми да ја евакуираат стоката. Граѓаните да се преземат со одветни мерки и да се внимаваат како што се сточните фарми, да се преземат мерки и да се ги трнат стоката, да трнат, да пренесат на друго место, односно да извршат евакуација, ако е можно. Во ноќните часови беше најкритична ситуацијата во Велешко, Вардар, Сизљак и Башино село, во Речани, Шорка, градскиот парк, кај игралиштата во дворови, во околината на мостовите, а голем излив на вода има и кај селото Уланци. Во прекин бил сообраќајот на мостот кај Башино село, затоа што имало големи наноси од дрва, кои представувале опасност за стабилноста. Во ноќните часи во општина Велес се ги исчисти, но денес, бидејќи наносите се намали, сметаме дека не е опасно, бидејќи се расчистено. Се надеваме дека во денешниот ден ќе извршиме преговори со општина Велес да ги отстранат и тие наноси од дрва. Од Дирекцијата за заштита и спасување вела дека бабуна се излејала кај Мартолци, додека тополка се вратила во своето корито кај Превалец. Надлежните ги информираат сите граѓани кои имаат претрпено штета да дојдат во граѓанскиот сервис центар на општина Велес и да пополнат барање за проценка на штети. Потоа на лице место ќе дојде комисија која ќе ги утврди штетите и висината на обештетувањето кое треба да го добијат. Министерството за животна средина го прифати предлогот на општината за бришење на топилницата од генералниот урбанистички план. Во документот испратен до локалната самоуправа, од министерството пишуваат дека немаат забелешки и даваат позитивно мислење. Според образложението, извештајот за стратегиска оцена на животната средина направил целосна анализа за придобивките од спроведувањето на предложениот урбанистички план. Во Министерството за животна средина сметаат дека тој ги утврдил сите мерки на заштита и намалување на негативните влијанија од загадената почва. Поради ова предлага да се применат сите донесени одлуки во извештајот. Според документот подготвен од општината, на сегашната локација на топилницата се предвидува изградба на паркови. Се предвидува дека на овој начин ќе се спречи понатамошното загадување кое доаѓа од фабриката. Ќе се отстрани целата опрема и на место производствен капацитет на ова место ќе има зелени површини. Вкупната површина изнесува 45 хектари. Тука ќе се засадат дрвенести и грмушести растенија кои имаат способност за извлекување на оловото од земјата. Според заклучокот во документот, единствено негативно влијание врз животната средина ќе предизвика демонтажата на опремата во топилничкиот комплекс. Инаку за сега нема утврдено рок кога ќе почне реализацијата на планот. Најверојатно во отстранувањето на технологијата ќе биде вклучен и собственикот на топилницата, фирмата Метрутхем. Започна кроењето на јаворите во Велес. Јавното комунално предпријатие Дервен во соработка со приватна фирма
со која општината има склучено договор, добија налог од надлежните да ги превземат потребните зафати. Целта е да се исечат сувите гранки кои се потенцијална опасност за луѓето и материјалните добра. Акцијата започна утрово од Сармале. Таму се окроија двата најголеми јавора, но продолжува и на останатите локации каде го има дрвото кое е заштитен символ на Велес. Потреба од ваква акција имаше подолг период, но алармот се запали пред два дена, откако невремето со дошт и ветер придонесе да се скрши гранка од јаворот на Маалска чешма и да падне врз задното ветробранско стакло на паркиран автомобил. За среќа, освен материјална штета, немаше посериозни последици. По оваа случка, граѓаните кои живеат во непосредна близина веднаш побараа кројење на јаворот за да се намали ризикот. Да преземат нешто, да го скатат, сега му е мајката. Времето не е многу ладно, се има на увид кое е шо е и колку е штетно за минење тука на изолицата да доаѓа да видат луѓето. Освен јаворите, деревен деновиве работи на улица Благој Ѓорев, каде се расчистува десната страна од деградирана вегетација и дрвја, која не е соодветна за централното градско подрачје. Жителите од околните населени места нема да доаѓаат во Велес по лекови. Министерството и Фондот за здравство деновиве објавија дека ќе се отворат аптеки во повеќе рурални средини. Богомила и Лозово се помеѓу населените места каде за прв пат ќе се отвори аптека. Министерот за здравство вели дека тие претходно го испитале теренот и пазарот. Смета дека проектот ќе биде успешен, оти имало интерес кај правни и физички лица да отворат аптека во овие средини. Претходно, на еден начин, го испитавме пазарот, го испитавме интересот од правни и физички лица кои што се спремни да отворат аптека во овие места и добивме соодветен интерес. Токму поради тоа што многу жители од соседните општини доаѓаат во Велес по лекови, во градов има повеќе аптеки од нормативите на Фондот за здравство на 3000 луѓе по една аптека. Тие пресметале дека во Велес има 7 вишок, овде моментално работат 26 аптеки. Слична е состојбата во целата држава, вели министерот. Македонија е над европскиот просек. Европски стандарди некои во Македонија би требало да има некаде околу 400 до 500 аптеки. Во Македонија има 800 аптеки. Така да, од тој аспект Македонија има повеќе од одлична покриеност со аптеки на територијата на држава. Сепак и покрај големиот број, граѓаните се жалат, вела дека до лекот тешко доаѓаат, талкаат од една во друга аптека. Зголемена е просечната плата во земјава. Од Државниот завод за статистика пресметале дека работниците во декември добивале по 21.469 денари, што е за 0,3% поголем личен доход во споредба со периодот пред една година. Зголемувањето најмногу се должи на порастот на платата кај вработените во секторите земјоделство, шумарство, рибарство, информации, комуникации, здравствена и социјална заштита. Покачување во декември во однос на ноември добиле работниците во секторот информации и комуникации, трговија на мало, поправка на моторни возила, снабдување со енергија, гас и климатизација. Бруто платата, во која се вклучени давачките кон Фондот за пензијско и здравствено осигурување, изнесувала 31.466 денари. Дури 2,1% од вработените не ја добиле декембриската плата.